Best Food како фирма постои од 1992. Нашите почетоци во трговијата се официјално од 1990. Но во трговскиот регистар, како што се водиме, денес доаѓа околу 46, како ќе дојде. Денес имаме поголем повод што се собираме на ова место. Во изминатите две години имавме интензивен инвестиционен циклус, од кој во Млечна индустрија Ѓоргиеви се инвестираше во нови погони за разладување, за зрење и за пакување на кисело млечен производ. Во конзервната фабрика Best Food се инвестираше нови погони за производство, нови погони за етикетирање, нови погони за складирање на готов производ. И како целина на Best Food доаѓа и поранешен комплекс Шампион, од денес The Club. Значи, кој што постои од 98 година и кој што функционира, ама ете по повод 20 години постоењето, отворивме еден нов простор кој што стоеше 20 години неоткриен за другите, со нешто што му недостасуваше на нашиот регион, рибен ресторан, и тоа е експлозивно, убаво катче, кој што ќе биде интимно и пријатно за семејни, за деловни средби, за настани.